малце е врутина, ама тоа додатно не загрева. Да. Како е чувството да се биде овде во Струмица на најстарата струмичка ликовна колонија во континуитет во нашова земја? Па не знам, јас одамна не сум бил на планина, ама тоа е како да го освоиш врвот, така. Значи го, да. Добро. Сега првпат го имам тоа чувство овде, иако пошто струмичка колонија е врвот. Така. Од каде ги црпите мотивите? Колку е Струмица им инспиративен град за еден ликовен уметник? Па од, како да кажам, од животот. Значи, од животот, од искуствата на другите, да, значи, од воодушевувањето на се она што е направено до сега во било кој дел од уметноста, графитите, рок-н-ролот, значи, било што. Што е, можам да кажам, производ на она предходно што било, се надоврзува и така натаму, и ова е само еден континуитет, така ние сме. Треба ли да очекуваме и ваше идни учество на оваа колонија? Дали е тоа прв пат да учествувате на Струмичка? Прв пат, да, и би сакал да не е последен пат, да. Затоа дај Боже, нека биде така. Инаку, збор два за вас, вие сте и професор во стручно... Средно да, училиште Лазар Личеновски, предавам фотографија, предавав и други предмети кога дојдов, меѓутоа не знам... Веројатно по некоја заслуга, пак ќе кажам, минат некаков труд и така натаму луѓето го забележале тоа и осетиле мојата посветеност и ме поставија на тоа место, што е голема чест. Чувството не може да се опише. Јас уживам тука, едноставно си говориме со струмичци, извинавам. Това е мој свет, од секој пат го усеќам, тај свет, свет на бои. Така. Како е соработката со другите учесници, со вашите колеги овде? Преобаво. Од секој сликар усисавам по нешто, така. Сапанам со едно искуство. Така, ке сакаш ли, предпоставувам, бидејќи два пати и минатата година беше учесник на колонијата, еве и годинава, ке има ли трет пат? Дај Боже, се зависи од организаторто, многу им фала на организаторто.